Во Виница интензивно се одвиваат работите за регулација на коритото на Виничка река во должина од 440 метри. Проект кој Општина Виница го реализира преку Источниот Плански регион и кој треба да се заврши за 3 месеци. Рок за изведување има 120 дена. Јас се надевам дека се ќе биде во ред и дека следниот период ќе присуствуваме уште на еден ваков настан со продолжување и целосно завршување на овој наш проект. Во рамките на втората фаза од проектот за регулација на речното корито на Виничка река, ќе се доизгради целосно коритото од мостот кај Бојаџиски бунар до Горна Чешма. Вкупниот буџет на проектот и после спроведената електронска аукција изнесува некаде околу 5 милиони денари, од кои што 1 милион денари е кофинансирање од страна на Општина Виница. Со регулацијата на коритото на Виничка река ќе се регулира дотокот на вода и ќе нема излевање и поплава на одделни површини и куќи во непосредна близина на коритото на реката. Воедно регулацијата ќе придонесе за урбанистичко и хортикултурно уредување до самата река во овој дел од градот.